Под итно да се стопира депопулацијата на свињите. Државното земјоделско земјиште во Овчеполието владата да го дава само на земјоделци, а нив ги има над 1200. Ова е само дел од барањата за кои утре пред Свети-Николската општина со трактори и аграрна механизација земјоделците ќе го изразат напластеното незадоволство. За иселувањето на, а за продажбата на овците, има од Свети-Николската општина продадено 4000 овци за две години. Едно барање имаме за да не се дават субвенциите на кило. Имамо и друго барање, што е најважното барање, за продолжување на договорите, да истекуваат, продолжуваат. Ние бараме да се продолжат до 30 години, а они ни сакат да ни ја продолжат 5 години и да ни ја зголемат киријата на 90 евра. Што доколку владата се оглуши на барањата? Дали следниот чекор ќе биде порадикален? Имаме порадикални, во предупредувачки штрајк. Ќе настапиме со поголеми радикални, ќе блокираме и патишта и се, и пуно институции ќе блокираме. Како што најавуваат организаторите, а тоа се неколку земјоделски здруженија од овој регион, на протестот ќе се приклучат сите кои се занимаваат со земјоделство и сточарство во Овчеполието.